Здраво на сите, добро дојдовте назад на нашиот YouTube канал. Welcome back. Нели, по протоколи да одиме, затоа што научени сме по некои протоколи и не знаеме за промени и не знаеме да реагираме на промени. Нема врска. Се извинувам пред се за позадината, се извинувам за изгледот, се извинувам за се, валјда. Го снимам ова пред Макфест. Го снимам ова три дена пред Макфест, да, три дена пред Макфест, три дена пред настапот. Не знам каков ќе биде исходот од сето тоа, од целиот проект, целиот фестивал, но ова нема врска видеово со Макфест. Ова има врска со периодов кој што ми престоеше, ова има врска со периодот во кој што ме немаше на YouTube. На Инстаграм бев активна и објавив неколку сториња со тоа што барав поддршка и разбирање од вас, но затоа што веќе почнавме со ваков живот, јас имам обврска и јас сакам да ви кажам што се случи. Ми ти беше тешко. Почна со Океј, I'm good. Почна со тоа што татко ми замина и татко ми отиде да работи ван нашите граници заради тоа што живееме во прекрасна држава и заради тоа што имаме можности, нели? Отиде да работи заради мене и брат ми, и заради мајка ми, заради никој друг. Ја останав тука заедно со мајка ми и брат ми и почнав да спремам испити. Имав некој проблем у главата кој што ме мачи одамна, дали сакам да студирам ова што го студирам, дали навистина тоа јас го можам. Одеднаш, од една девојка која што знае што сака во животот и знае што работи, се претвори во човек кој што не знае што прави во животов и не знае што сака во животов. Во јануари успеав да го фатам условот. Многу тешко, многу ми беше тешко, ама некако успеавме заедно со Марио и да прогураме и вие да не приметите. Се успеавме. Е, сега, овој период дојде, кога јас пак требаше да фатам услов за четврта година, и јас не фатив. Не ги положив. Од седум, осум услова кои што имавме, ја не положив два, кои што се огромни, кои што ми влечат многу други работи за во четврта и пета. Е, сега, ќе кажете, многу е глупо за тоа што плачам, многу е глупо за тоа што вака се чувствувам, затоа што надвор, позади оваа камера се случуваат многу пострашни работи, но во овој момент мене ова ми е најстрашна работа која што ми се случила, затоа што јас не признавам неуспех. Многу е тешко да се изговорат овакви зборови, заради тоа и плачам, заради тоа и зборам. Се надевам дека не ви смета. Ако ви смета, напуштете го видеото. Не признавам неуспех. Не можам да се... I can handle with it. На англиски би значело, а на македонски не знам да го преведам. Генерацијата ќе ми оди понатаму, колегите ќе продолжат понатаму, не, далеко тоа дека јас сум љубоморна на колегиве, мислам да се разбереме, туку јас сум назад, а тие одат напред и не можам да ги стигнам. Заради... Ете, океј, не го положив тоа. Нема да зборам, нема да навлегувам зошто не сум положила и која е позадината поради која што не сум положила, затоа што, ете, живееме во таква држава, доколку би проговорила, можеби никогаш и нема да положам. Нема врска. Сакам да се фокусирам сега на Макфест. Сакам да се фокусирам на нештата кои што ми престојат. Многу ми е тешко. Многу. Многу, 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 многу. Али јас стварно се молам да издржам. Можеби ова видео никогаш нема да оди на каналот, но јас знам дека сум успеала у еден ваков момент, пола сат, После излегување на резултатите да застанам и да кажам на моите субскрајбери што чувствувам и зошто ме немаше. Е, сега замислите колку јас се трудев и паднав. Замислете, онака, можеби немаше да ми биде тешко да не се трудев. Овој период согледав многу работи, увидов многу работи. Кој треба да е до мене, кој не треба да е до мене. За кој вреди у животот да се бориш, за кој не. И јас се извинувам до... Ги разочарав можеби моите родители. И стварно им се извинувам затоа што не успеав. Ете. Не сум тоа совршено дете кое што можеби тие го замислуваат дека сум. Тоа е тоа. Углавном се извинувам на нив, се извинувам на вас затоа што не бев активна, можеби нема да сум активна, затоа што ќе ми треба период да го сватам ова, а можеби и ќе сум активна и ќе издржам. Сѐ можеби. Ништо не знам и тоа е тоа. Ова беше најнепланирано видео во мојот живот, кое што сум седнала сама да го снимам со три влажни марамици до мене, без никаков лист, и се извинувам што гледам натаму, не наваму накај вас, но додека да се навикнам што се случува, што и како е. Тоа е тоа. Останете будни на нашиот канал, субскрајбнете, лајкнете го видеото и